Раша агент од... А како да се не кај ми е шмингер од телевизорот што цело време ги имав таму. Да, да, да. Ноќе со премиерата ќе се почнеме и после тоа. Важи, важи. Ако не поминеме, сте прашања нема веза. Ќе поминеме, зашто не поминеме? Да. Поздрав за нашите гледачи.